Председателот Џо Бајден ја нагласи посветеноста на САД за поддршката на Украина против руската агресија на средбата со генералниот секретар на НАТО Јенс Столтенберг и најави уште $325 милиони воена помош пред годишниот самит на членките на НАТО во главниот град на Литванија во јули. Бајден ја пофали работата на НАТО, но исто така ги повика нејзините 31 членка да направат повеќе за да го исполнат ветувањето од 2014 година, дека ќе потрошат најмалку 2% од својот бруто домашен производ за одбрана. Го зајакнавме источното крило на НАТО. Јасно ставивме до знаење дека ќе ја браниме секоја педа од територијата на НАТО. Повторно велам, посветеноста на САД кон членот 5 на НАТО е цврста. И на нашиот самит во Литванија следниот месец ние ќе се надоврземе на тој моментум и ќе работиме за да обезбедиме сојузниците да трошат доволно за одбрана 2%. Тоа е крајната линија. Столтенберг, кој ќе ја напушти функцијата подоцна оваа година, рече дека самитот во јули ќе се фокусира на тоа како НАТО може да ја засели својата поддршка за Украина, која успеа да го спречи руското преземање и неодамна започна контраофанзива. Поддршката што заедно ја даваме на Украина сега прави разлика на бојното поле додека зборуваме, бидејќи офанзивата е започната, а украинците напредуваат. Се уште е рано, но она што го знаеме дека колку повеќе земја украинците може да ослободат, толку посилна рака ќе имаат на преговарачката маса. Нешто што Украина многу го сака. Мислам дека она што е многу важно, нашата иднина во Европската Унија. Украина е подготвена да биде во НАТО. Тоа е малку веројатно, велат аналитичарите. Не е дека случајот е затворен. Има многу ентузијазам за силна поддршка на НАТО за Украина и можеби за блесна Украина во НАТО во иднина. Но се уште има многу полиња што треба да се проверат пред ова да стане реална перспектива. Столтенберг го обиколуваше и Вашингтон. Лидерот на малцинството во Сенатот Мич Маконел изјави дека Столтенберг му рекол и ги поканил представниците од земјите кои не се членки на НАТО, Јапонија и Јужна Кореја на самитот во Литванија. Маконел исто така рече дека Столтенберг очекува Шведска официјално да се приклучи на алијансата на самитот во јули. Влезот на Шведска е одложен поради приговорите од членката на НАТО Турција, која ја обвини Шведска дека не прави доволно да се запре нивниот огранок на политичка партија, која Анкара ја гледа како екстремистичка. Турција има шанса таму да бара одговорност од Шведска, бидејќи Шведска многу би сакала да се приклучи на НАТО алијансата. И мислам дека исто така мала игра Турција да ја добие, знаете, некакви остапки да добие од САД и можеби другите членки на НАТО за да го подобрат договорот и да ја натераат Турција да го одобри членството на Шведска во НАТО. Значи има неколку искрени прашања, а потоа има и малку игра во која Анкара се вклучува. Наблюдувачите на НАТО велат дека единството на организацијата ќе зависи од нов лидер. И на оваа тема Вашингтон и Столтенберг се тивки.